Септември им донесе богата берба на пешуркарите од Кочанско-Виничкиот регион, благодарение и на честите врнежи од дожд и топлите сончеви периоди. Врганот го има како ретко кога во последните неколку години, а оние кои имаат подобри познавања за шумските плодови, собираат и срндак, јајчарка, лисичарка, буковка и други печурки. Тријат раце и откупувачите, бидејќи им се нудат големи количини, а цената постојано паѓа. Деновиве килограм првокласен врган се откупува за 50 денари. Пролетта добро беше, а сега има печурки, неквалитетна е печурката многу. Многу е лоша, квалитет лош, цавлива е многу. Цени нема. Извоз нема, оти лоша печурката. 70 динара, прва класа. Беше 150, 180, 130, сега е 70. Моментално врган, овча нога, ама веќе овча нога не купуваме моментално. Лисичара, јајчара, печурки има многу, кажувам. Сегде се е родила печурка. Нема квалитет и не е барана печурката. Лош квалитет, нема една здрава, се е цравливо. Лоша печурка. Сега дали ќе се поправи во текот на оваа недела, после 3-4 дена, не знам. Ама моментално е лошо. Осоговските планини деновиве се полни со собирачи на шумски плодови. Многумина ги собираат заради продажба и заработка на дополнителни средства за домашниот буџет, иако има и такви кои берат мали количини колку за подготвување специјалитети. Меѓутоа, токму сега кога има најмногу, треба и најголемо внимание, бидејќи за почетниците мала е разликата меѓу хранливите и отровните печурки. Народот неслучајно рекол дека има такви што се јадат само еднаш.